Здраво живо, се наоѓам пред куќата на Марија во Ефес. Тоа е местото каде што живеела Марија. За Марија се знае многу малку, односно после смртта на Христос, таа водела движење, односно го ширела зборот на Христос по цела Европа. А таа го ширела директно зборот на Христос и заедно со Јован Богослов останале верни на тоа учење на Христос, кое што подоцна го превземале богомилите, катарите и на некој начин до ден денеска опстојува тој збор на Христос. Тој збор значело дека не треба да правиме храмови, треба да правиме само храм на срцето, во срцето. Не треба да го живееме материјално животот и да имаме верба само во добрината и во добриот Бог и во љубовта. Тоа биле главните начела на Христос и на богомилите. Ова е местото каде што после смртта на Христос, Марија заедно со Јован дошле да живеат. Тука Марија го поминала својот живот и од тука го ширела Христовиот збор. Христовиот збор таа го ширела онака како што го слушнала од Христос, односно како што протекло низ нивната фамилија. Македонија е поврзана со ова место, односно со учењето на Христос или на Марија, преку богомилите. Богомилите се надоврзале на учењето на Марија и продолжиле да го шират, се до 15 век кога биле забранети.